Ајде, Слава, ајде. Се лако, види. Ја, на банан. Има, зашто не даваш да препишем? Што се прави со памци? Не да видиш, шеф на телефон, и она телефони. А зелење носело бобчето, видело. Ова се вистински сцени кои секојдневно ги преживуваат многу ученици во регионот. Насилство, напади, омаловажувања од страна на соучениците трпат најмалку една третина од средношколците. Токму тоа како проблем сакаат да го истакнат активистите на Црвениот крст од Кочани, кои лошата страна на образованието ја прикажаа преку театарска претстава. И допираме оние чувствителни теми, кои се табу теми, за кои не се говори гласно во секојдневниот живот, а дефинитивно се дел од онаа темна страна која што ни пречи и се стремиме кон тоа да ја промениме. И ова е еден феноменален начин каде децата, всушност, играјќи ги своите улоги во оваа претстава, ги играат вистинските нивни улоги и гласно говорат позади своите карактери за нивните секојдневни проблеми и потреби поврзани со ова врсничко насилство во училиште. Врсничкото насилство е тема која ја потенцирале самите ученици, сведоци на него во училишните клупи. Оваа иницијатива на самите младинци, кои и тие се биле всушност или сведоци или жртви на врсничко насилство и затоа сакаат да дисеминираат оваа идеја. Значи, со Форум театарот, како алатка, едукативна алатка, значи, сакаме да придонесеме за промена во размислувањето, ставовите, однесувањето на младите луѓе. Театарската претстава е дел од ПХВ едукацијата која Кочанскиот Црвен крст ја спроведува во училиштата. Претходно беа реализирани осум врснички едукации меѓу основците.